Добар ден на сите. Најпрво благодарам што сте тука присутни денес. Почитувани колеги од владата, почитувани пратеничке, почитувани граѓани. Нашата земја се гради и се поврзува затоа што континуирано вложуваме во инфраструктурата и во капиталните инвестиции. Денеска сме во Битола на регионалниот пат Меджитлија на границата со Грција, чија што рехабилитација заврши и патот е пуштен во употреба. Инвестицијата за рехабилитација на овој патен правец во должина од 12,5 км е во вредност од 3,28 милиони евра. Овој патен правец кој деценији наназад бил запоставен, а сега рехабилитиран е од исклучително значење, особено што се работи за дел од коридорот 10D, кој не поврзува со нашиот јужен сосед Грција. Само со посветеност, со прецизни планови и со стратегија, може да се реализираат инфраструктурни проекти од значење за граѓаните и генерално за економијата. Коридорот 10D кон Пелагонискиот регион го издигнавме на ниво на модерен и безбеден патен правец кој ќе создаде економски перспективи за сите компании и граѓани во регионот. Како што може да се уверат сите, на целиот коридор се работи навистина интензивно и тоа на сите делници, што на крајот ќе резултира со модерен патен правец од коридорот 10, поврзување со коридорот 10D преку Прилеп, Битола до границата со Грција. Со тоа целиот овој регион ќе добие нов инфраструктурен лик. Нашите резултати се видливи. Во тек се големите градежни зафати за изведба на најмодерно автопатско решение со реализација на автопатот Прилеп Битола, а се работи на патниот правец градско Прилеп. Тука сакам да потенцирам дека не ги заборавивме рехабилитациите на патните правци на помалите населени места Нижополе, Ротино, Бучин, Житоше, Демир Хисар, а оваа година се предвидени и рехабилитации на патните правци што водат до Лопатица, Могила и Будаково. Веќе за идната година обезбедуваме средства за изградба на нов експресен пат Битола-Меджитлија со обиколница околу Битола, за кој веќе имаме одобрен инфраструктурен и ревидиран основен проект, при тоа водејќи грижа и за животната средина. Овие инфраструктурни проекти значат современ и безбеден сообраќај на целиот регион, но и економски развој на Пелагонија. Реализацијата на патните правци од коридорот 10D ја овозможат привлекување на странски инвестиции, нови бизниси и отворање на нови работни места. Нови можности за сите граѓани од овој регион, но и нови перспективи за нашата држава. Фокусирани сме на европски стандарди, развиена економија, брз и безбеден сообраќај, подобар и поквалитетен живот за сите и тоа секаде во нашата држава. Тоа што го ветуваме, тоа и го исполнуваме. Со изведбата на новите модерни патишта реализираме најголемата инфраструктура и патна инвестиција во нашата држава, изведбата на коридорите 8 и 10D вредни 1,3 милиарди евра. Вложуваме во инфраструктурата, обезбедуваме квалитетен живот за нашите граѓани и со тоа го олеснуваме нашиот пат до Европската Унија. Трасираме модерни патишта, трасираме Европска иднина. Еден од нашите врвни приоритети е Република Северна Македонија да стане светска сообраќајна и трговска красносница, а не регион кој што сите го заобиколуваат. Тоа го ветивме и тоа ќе го остварим. На крај сакам да се заблагодарам на сите кои што учествуваа во проектирањето на оваа рехабилитација на брзата изведба и да посакам успех при изградбата на новиот експресен пат до границата со Грција. Ви благодарам.